Ваша Екселенцио, почитуван пријателе, почитувани гости, добра вечер. Ihre Exzellenz, mein sehr geehrter Freund, sehr geehrten Gäste, ich heiße Sie herzlich willkommen. Ми претставува особено задоволство што сум домаќин на вашата прва официјална посета на Република Северна Македонија како претседател на Сојузна Република Германија. Мојата прва билатерална посета по стапувањето на должност во 2019-тата беше токму во Сојузна Република Германија, а од тогашната наша прва средба во Берлин во изминативе три и пол години, во континуитет остваруваме интензивна комуникација, што е од особена важност за мојата држава и за мене лично. Сојузна Република Германија е меѓу нашите најважни партнери, а нашата интензивна соработка во многу области во изминативе децении е најдобар доказ за цврстите односи и пријателството меѓу нашите две држави и народи. Идната година ќе одбележиме 30 години од воспоставување на дипломатските односи, што е значаен јубилеј за мојата држава и основа за понатамошен развој на нашите односи. Почитуван пријателе, живееме во турбулентно време во Европа и во светот. За жал, кога мислевме дека војните во Европа се минато, оваа година се соочивме со брутална агресија врз една суверена европска држава. Нападот врз Украина од страна на Руската Федерација е напад врз основните вредности на Европа, што ги воспоставивме по завршување на Втората светска војна. Овие случувања се најдобра потврда и потсетник за важноста на европското единство и улогата на Европската Унија како уникатен мировен проект во поновата светска историја. Исто така, тие се предупредување дека процесот на европска интеграција треба да биде заокружен како најдобра гаранција дека мирот, демократијата, човековите права и слободи, економскиот просперитет и солидарноста ќе бидат основата на обединета Европа. Оваа година мојата држава започна ново поглавје на патот кон Европа. Во тој контекст ви благодарам за силната и конзистентна поддршка од вас лично и од Сојузна Република Германија. Вие и германската држава сте едни од најсилните промотори и застапници на европската интеграција на Република Северна Македонија и на нашиот регион. Станува збор за долг и комплексен процес во кој, како и досега, ја очекуваме вашата поддршка. Сакам да ве уверам дека ние сме целосно свесни и посветени на нашиот дел од обврските и ќе бидеме доверлив партнер во овој процес до крај. Господине претседателе, почитувани гости, денес во разговорите ја потврдивме посветеноста за развојот на нашите севкупни односи, како на политички, така и на економски план. Германија е нашиот најголем економски партнер и еден од најзначајните инвеститори кај нас. Остваруваме интензивна соработка и во сферите на образованието, науката и културата. Го користиме германскиот модел на дуално образование во реформата на нашето средно стручно образование, а голем број на студенти и наставен кадар од нашите универзитети учествуваат во програмите за академска размена меѓу нашите две држави. Изучувањето на германскиот јазик е сѐ попопуларно кај нас, а наш стратешки приоритет е промоција на македонскиот јазик на катедрите за славистика на германските универзитети. Постигнавме многу во развојот на билатералните односи во изминатите три децении. Постигнатите резултати треба да се почитуваат, но и да имаме амбиции за уште поголема соработка во догледно време и во рамките на Европската Унија. Господине претседателе, почитувани гости, дозволете да ве повикам да наздравиме во чест на македонско-германското пријателство, соработка и заедничка европска иднина.